И ми сметам дека одлучувачки беше надпреварот против Работнички Кометол, кој што последно ни беше директен конкурент. Го победивме на негов терен, значи во последните мигови од надпреварот и спрема тоа сосема заслужено сметам дека освоивме оваа титула. Тотално ги надираме сите екипи и ги победиме на своите терени. Начело со Никол Джендраевски направија чудо ова година. Campione, campione, šampione, pobjeda! Ne može nam niko ništa, ja ću to sudbine, mogu samo... Zagrevanje, zagrevanje! Директору! Папке дай. Да. Нас je striže Marta Masada. Другите се деца. Ау, бак ти маличи начин на сила. Шебе, слигай! Мара, други маличи начин на сила. Манта! Па пред се сметам дека колективот кој што го имавме, кој што го градевме многу макотрпно, добрата селекција која што ја направивме ние како стручен штаб заедно со раководните луѓе на клубот, беа пресудни за да оваа млада екипа прерасне во шампион кој што сосема заслужено и овој шампионат го освоивме по втор пат во историјата на... Како оценувате целото првенство во Македонија? Па видете, мислам дека беше неизвестно до крај.
каде што ние како клуб значи победа доминираше во вториот и третиот круг од надпреварувањето. Во тие два круга, значи во 22 надпревари, загубивме само еден надпревар, ги добивме директните дуели, значи во последните 5 кола против Ренова, да кажам дека бевме само поразени на 4-5 кола до крајот. Го победивме Вардар на стадионот на градски во Скопје, за да после триумфираме против Македонија Ѓорче Петров на домашен терен. И ми сметам дека одлучувачки беше надпреварот против Работнички Кометол, кој што последно ни беше директен конкурент. Го победивме на негов терен, значи во последните мигови од надпреварот, и спрема тоа сосема заслужено сметам дека освоивме ова титул. Дали може да очекуваме закнување на редовите на победа? Па во секој случај пред се наш приоритет ќе биде ова екипа да ја оставиме така како што е во овој момент, значи секој да остане, доколку му се пружи шанса значи за излез во Европа на европски фудбал, некој да замени во странство, тоа би му го возможиле, додека во македонски рамки значи остануваат сите тука со неколку 2-3 звучни појачања, проверени играчи со проверен квалитет, би се представили уште подобро и на меѓународна сцена. Па во овој момент преговараме, значи тоа само се спекулации за тоа кога ќе биде тоа сигурно ќе бидат известни. Како коментирате обвинувањата од Филип Костовски за дека е на место? Тоа се нивни коментари, јас не би сакал да навлегувам, значи да се консултирам со некој кој што не е на мој равниште, јас сум значи шеф на стручен штаб, тоа би требало да го кажува нашиот претседател и останатите претседатели на клубовите. Како оценувате председателот и првенство? Наистина, прво пред седем се заблагодарам на играчи на стручен штаб и на сите што од косачот на тревата до економатот што сите допринесоа за оваа титула, за гордост на Прилеп, за победа да ја вратиме на старите патеки онаму каде што била и каде што го заслужува ова место, тој првак шампион на Македонија. Втор пат ја носим оваа титула, за мене е многу подрага, бидејќи ја извојувавме со директните конкуренти, бидејќи во вториот и третиот круг, знаете, ние имаме само еден пораз. Сосема заслужено спрема мене заслуживме и победивме сите директни конкуренти во тие дерби надпревари, посебно онај дерби надпревар со Работнички Кометол во Скопје, каде докажавме на целокупната македонска јавност дека моментално ги имаме и најквалитетните. Околу обвинувањата, вашиот коментар? Па тоа се нивни лични размислувања, наши размислувања се сосема други, меѓутоа секој да си го гледа сосема својот, би рекол, двор. Ние на терен го освоивме тоа што го освоивме и мислам дека тие прибирања што ги имаше Работнички претходно пред месец и пол пред доаѓањето на Беквалац му се одразија на крајот. Инаку сакам да кажем дека сосема го ценам и многу го почитувам и камо среќа во Македонија такви спонзори, такви вложувачи во фудбалот пред се како Трифун Костовски, меѓутоа јас би му порачал секој да си го гледа својот двор. И за крај, што не очекува во лигата? Може да што ќе понуди победа? Па сигурно дека најпрво ќе го задржиме овој играчки кадар, од кого сме презадоволни и се реков најзаслужни за сето ова и со 2-3 квалитетни појачања од секоја линија во тимот, одбраната, средниот ред и нападот, мислам дека ќе створиме доста квалитетен тим. Се разбира, после освоената титула се чувствуваме прекрасно. Да ни речеше некој пред еден месец дека би биле шампиони, не би верувале, но сонот стана јавен, станавме шампиони. Одигравме многу добро на последните, да речам, дерби надпревари кога се решаваше. Го добивме Вардар на градски, го добивме Работнички, Македонија во Прилеп и мислам тоа беше клучно да станеме шампиони. Па мислам дека моментално ако би останал костурот на екипата би било добро и со 2-3 заслужувања би биле доста појаки, а сигурно требаат па тројца играчи за надпреварите во Лигата Значи, шампионска титула да се освои, значи треба да беше најдобро во цела лига. Ние бевме најдобри со шампионска титула. Натаму вашата желба, вашите стремежи лични? Натаму најмалку две кола да помениме во лигата. Како се чувствувате? Прекрасно, да се биде шампион е стварно голема работа. Лично јас сум по втор пат шампион, ова година и како капитен и затоа титулата ми е некако поздравна. Победа во првенството имаше и падови, имаше и многу добри моменти, али кога беше најпотребно, се вратиме во стадна форма и тотално ги надираме сите екипи и ги победиме на своите терени, конкурентите. Сите ќе бидат црвени?
Има и бил. На Италија. Che vuol dare l'ordine che scuola? Scuola? Da. Папката на када изјава. Magni. Vieni, questo è un po' una mano. Не знам што прашање да се зборува на рече, нешто не смислиш. Готово е? Ако, ей! Може двократни Нов Лондон напад. Дале, дай да го скинем. Дале. Има ли запрскање нешто? Дай да направим капионет од тоа. А, две заедно. А што пај има нешто? Што се секираш? Аутото да Абе, Марија, што протоколо е? Што протоколо? Што се ли протокол? Протоколо е во негови раци и се ќе го контролира. Манта узи. Манта води доле. Ево, ќе получи ручи и onda mu dao sve da krene. Kaj će odgovaram, to je problem. 3, 4. Ne može nam niko ništa, braćistvo Srbije, mogu samo da nas mrze, oni što nas ne vole. Šampioni! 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 Pobjeda! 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 Ajde, slepeci! Ajde, Karlštejn nas napred! Što ti je? Idemo na trgu, tamo A, doček skupština. Ima. Tako, potrenješ. Ima ženski, ima sve. Areni! Ne boju ništa, jači smo od sudbine, mogu samo da nas duže, oni što nas ne vole. Ovo je možda se trgati? Da, ovo je ogađanje, svaki treći svetleći. Idi kepinava, trgna meni je stasuvame. Da, tu kako partirame pred finajde. Ajde. Da, što sad je zapren su vleće, ajde. Vidam? nije zajebavajte. Postoje kapitan. Ni čepka je da je Perdina, ne? Perdinja. Čemu si zajebavave? Da zapoji. Neste pijali se ne možda peći. Zakata je, tako. Ja sam izgubio glas. Aj, ovi je slično.
Ajde!
Marijan Stojkovski! Marijan Stojkovski! Marijan Stojkovski! Marijan Stojkovski! Šampioni! Navijačka grupa Majmuni najdobri во Македонија. Почитувано раководство на Победа, почитувани легенди на Прилеп, шампиони на Република. Шампиони! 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 Во оваа прилика се собравте овдека да му ја честитаме втората шампионска титула на Победа Прилеп, втората шампионска титула на градот Прилеп. Знаете дека ова титула ја прославуваме на најубавиот плоштад во Македонија, плоштадот на големиот великан Александар Македонски. Верувајте денес, сите овие луѓе овдека што се набирата се исто така големи за овај град како името на Александар Македонски во светската историја. Оваа прилика сакам да го поздравам и директорот Маријан Стојковски и еден голем аплауз. Да го поздравиме и легендата на прилепскиот фудбал и водач кој што овие долги години ја води Победа, тој е популарниот Дацуле. Да го поздравиме целото раководство и посебно сите фудбалери. Во оваа прилика му посакувам многу здравје, среќа и успех и до година двојна титула. Да живее Победа Прилеп! Да живее Прилеп! Начело со Никол Чернраевски направија чудо ова година. Од 12 бода кои ни бегаше работнички, направиле 16 разлика. Тие истите денеска кука и плача. А истите и тапалне на нивни терен. Често и поштено освоиле титулата и му благодарам многу на играчите начело со Никол Чернраевски. И му обеќавам на градоначалникот Иван на сите вас до година дуплата круна ќе. Поздрав до сите присутни, посебно до локалната самоуправа што ни го приреди овој свечен дочек. Навистина овие момци го заслужија тоа. 24 сати секој ден на стадионот, сите со единствена мисла да го освојат шампионот на Македонија. Сонот навистина стана јавен. Сите скептици кои не веруваат, посебно оние во Скопје,
бидејќи нивниот прилеп скинаат, нивното срце, нивното одважност покажаа дека се најдобри во овој момент. А на Скопјани му порачувам да се огледаат својот труд, да се огледаат своите проблеми, а не нашите. Овие деца го заслужија тоа што се денес овде и ќе славиме и понатаму. Ја порачувам и до година вака да се собераме достатен број и да прославиме војната. Пред се сакам да ви се заблагодарам за вашето присуство, за вашата поддршка која што имавме во текот на целата година, кога не бодревте, значи безпрекорно кога верувавте во нас и на сите, од мое име и од име на екипата ви се заблагодарувам за поддршката. Сакам да кажам дека не само ние, туку комплектно целиот град е заслужен за овој триумф и се надеваме дека во иднина вака ќе се радуваме на останатите победи на шампионските титули. Не може нам нико ништа, јачи смо од судбине, могу само да нам пуше они што нас не воле. Не може нам нико ништа, јачи смо од судбине, могу само да нам пуше они што нас не воле. Сите овде што се присутни. Вие го заслуживте ова, ние што ви го приредивме. Сите овде што сте. Се надевам година твојна круна. Овде се сите заслужи да од еден до последен. Од управа, од началник, од сите до еден. Некој вели незаслужено. Вие треба да кажете се гледаме наредното првенство и во група на Лига на шампиони. Spicchio l'americano!